Уролошкото одделение во Прилепската општа болница се опреми со два современи дијагностички сета за точно и прецизно дијагностицирање на повеќе видови уролошки заболувања, вклучително и на најтешките. Набавката на овие исклучително важни медицински инструменти била насушно потребна, бидејќи, како што рече началникот на одделението, досегашните одамна си го отслужиле својот век, што пак претставувало дури и сериозен ризик по здравјето на пациентите. Инструментите се набавени со донацијата од 600.000 денари од Прилепската пиварница. Најургентно набавивме два комплетни цистоскопи, односно и работен дел и телескопски дел, кошулица и обтуратор и оптика со мост, со кој што практично е невозможно нашето функционирање како оддел. Стоеше и ризик да го прекиниме дијагностицирањето на основните уролошки состојби, односно патолошки состојби кај нашите сограѓани, така да оваа донација дојде, како да се изразам народски, како мевлем на рана. Годинава, во духот на одбележувањето на 100 години од Прилепска пиварница, одлучивме донацијата да ја направиме на Одделението за урологија при Општата болница Прилеп и нашата грижа и солидарност за градот да биде пример за тоа како треба да сите успешни компании во нашата општина ја поддржуваат и ја сапортираат општината и сите нејзини дејности во градот. Кои сме наискрено благодарни за оваа донација, на овие најнеопходни инструменти кои ќе помогнат при дијагностика и лекување на пациентите од урологија. Инаку, во Прилепското уролошко одделение во моментов работат тројца уролози. За скоро време во тимот треба да влезе уште еден уролог специјализант, што според зборовите на началникот на одделот ќе биде сосема доволно за околу 120.000 граѓани од Прилеп и од неколкуте соседни општини да добиваат квалитетна и високостручна здравствена грижа од областа на урологијата. За сега, Прилепското уролошко одделение е високо на македонската здравствена листа со над 40 сложени операции за 2024 година.